Исто така, ако сметате дека со паролите кои ги внесувате сега од ваши причини, од ваши некои куќи, исто така дека ќе сметате дека ќе ја нарушите атмосферата во која што владее Сојузот на синдикатите на Македонија, исто така дека Мирен, скроз мирно. Еве вака. Разлика од некои кои што смета од тие невладини организации и здруженија кои го критикуваа Сојузот на синдикатите на Македонија, дека треба дебата да се направи. Дебата не правиме ние во кафулиња, дебата не правиме во пазари, дебата не правиме на разноразни други места или во универзитетските кабинети или во школските клупи. Ние дебата правиме постојано во работничките средини. Ето, иначе, друже, твојата права, права, работнички права. Во ситуација во која расте бројот на тајни скриени членови на синдикатот, во ситуација во која законот не ги признава како членови на синдикатите невработените, слободните новинари и сите кои што и се регистрирани со нетипични видови на вработувања, ние сметавме дека мораме да реагираме, бидејќи законот ги штити само големите жолти синдикати кои што немаат проблем со своите работодавачи. Ние, согласно Уставниот закон од 91-ва година, ги преземавме овие прописи како републички, оттука законодавецот со национален закон не може да ги менува. Тие стриктно забрануваат секаков вид на контрола од страна на работодавецот врз членството на синдикатот. Работник пасник, да немаш ништо да страдаш за всичко, а ти и твоите браќа направите се. Палати да правиш, да живееш у изба, од лунка до гроб да бидеш роб, од вашата мака да живеат друзи. О, братко, плукни на таков живот, со браќата твои, со маката ваша, сронете го овој свет и нов направете братски. Држава полициска, држава полициска, држава полициска, држава. Го зедовте, лебот ни го зедовте, лебот ни го зедовте. Права, права, работнички права, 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 работнички права.